Неодамна на социјалните мрежи прочитав статус со ваква содржина. Ако ја немав меке, требаше да ја измислиме, затоа што, во спротивно, многу посиромашна ке беше македонската музичка и културна сцена. За стотици хитови, за голем број на видеозаписи, за голем број на концерти и нејзини проекти. Секогаш нова и оригинална. Чести задоволство ми е што во ова издание на емисијата Неделен магазин, наша и ваша гостинка ќе биде Суза Спасовска. Добар ти ден, добри ни дојде. Добар ден, поздрав до вас и поздрав до нашите гледачи денес. Сузана Спасовска или Суза Национале. Сузана, се уште го држите приматот и се уште сте единствената носителка на оваа титула. Годи ли ваквата титула или пак може би подобро речено, колку истата обврзува? Секогаш да бидете нови, секогаш да бидете навистина, оригинални. Да, прекрасно е кога луѓето ќе ве нарекуваат Суза Национале, меѓутоа многу е голема таа обврска потоа што треба да го задржите тоа како... Буквално како статус. Како статус, така. Бидејќи навистина не смеете да подклетнете на сите влијанија во денешно време, бидејќи од многу места имаме влијанија, но сепак треба да се тера тој пат кој што јас сум ветила пред многу години, пред нашата легенда Васка Илиева, дека ќе одам по тој пат и дека нема да скршнам од него, по патот на македонската песна. Кога ја спомнуваме македонската песна, нашите гледачи добре знаат вашата биографија, и личната и професионалната, би рекла, затоа што јавните личности, особено дамите со ваков статус, секогаш го привлекуваат вниманието на публиката. Сте направили ли некогаш статистика, навистина, колку тоа музички номери имате оставено, да кажеме, околу... само во архивата на македонската радио, да, телевизија, во документација? Па, не гостувам тоа на случајност, туку точно е пресметано, над 500 песни кои што се делумно на почетокот на кариерата комерцијални, да кажам, песни. Дел од тоа се и уметнички песни кои што можеби не се толку за како што велат, нели, сега во естрадата, ако во кафеана не ти се пее песната, не е нешто тоа демек хит. Но јас пак не се сложувам со тоа. Му благодарам на Бога што моите композиции се слушани од луѓе кои што не се само музичари, не се пејачи, туку се во други сфери на животот. И многу ми е драго кога некој на улица ќе ме сретне или некаде и ќе ми каже дека можеби не слуша народна музика, но знае за Сузана Спасовска. Токму преку некои такви уметнички композиции, како да речеме што се празничните композиции кои што веќе долги години се пуштаат и на вашите програми, на нашата македонска телевизија, Великден, Седо Спасов ден, Божикна, Прочка и уште... И голем број на, и голем број, да, на други номери. Да. Тука се, нели, сите оние фестивалски записи, тука се хуманитарни концерти. Да, но секогаш сум гледала да ја задоволам публиката, не само таа која што сака да се весели и да лумпува, нели, со така по-комерцијални, по-весели песни, но секогаш сум наоѓала начин да допрам и до оние кои што малку ја гледаат песната од таа по-уметничка страна. И сега ќе се вратиме на нешто кое што пак лично вам ви представуваше предизвик, а тоа е сушност можеби и една од причините поради која што, нели, сте денес гостин во студиото на македонската телевизија. Спаси Сине Божи. Терирем. 16 православни црковни химни и песнопеиња, кои припаѓаат на жанрот на така нареченото источно црковно пеење. Терминот доаѓа од Црковно-словенскиот збор «Источник» или «Извор».
Овие химни се дел од богатата богослужбена традиција на православните христијани, песнени стихотворенија кои што се пеат причинот на осветување на Петолебие, празничната утрена на Рождеството Христово и на Воскресението, литургија на предходно осветените дарови како и Светата литургија на Јован Златоуст. Еонскиот распон на овие стихирани, ирмолошки и пападички напеви се движи од древни мелодиски музикотворенија и напеви претежно од анонимни автори, сочувани во мноштвото псалтикиини изданија, современи преводи и транскрипции, преку музичките сочиненија на големите псалти, музикоучители од крајот на 18-тиот и почетокот на 19-тиот век, па се до првата половина на 20-тиот век, односно до омилената во православната екумена химнографската творба на светителот од нашите дни, свети Нектари Јегински, света Дево Владичице. Терирен, представените песнопеења отвораат прозорец кон огромниот океан на изворното и древно пеење на православната црква. Е сега, да се вратам на терирам. Што всушност значи терирам? Препоставам некој од нашите гледачи добро знае дека... Да, дури јас, додека не почнав да истражувам, таа тема и таа музика, не знаев што е тоа терирам и покрај тоа што јас долго време веќе слушам такви композиции, но ете сега ќе можат и другите да се запознаат со тоа и многу ми е драго што терирам ќе допре и до таа публика која што не е премногу можеби заинтересирана за една ваква музика, но се надевам дека терирам ќе навлезе во домовите, а сите луѓе кои што се уште не отишле на литургија и не си го наоѓаат мирот во нашите православни цркви, дека ќе си дојдат таму и ќе си ги слушаат овие прекрасни композиции, меѓу кое и терирам. А терирам е, всушност, според православните преданија, тоа е приспивната песна на Пресвета Богородица, кога го успивала предвечниот Бог Исус Христос, таа му ја пеела терирам. Nene, nene.
прекрасна композиција. Инаку терирам, има неколку верзии. Јас и мојот консултант, господинот Протопсалт, магистар Георги Сакуловски, ја избравме оваа, бидејќи од... Ова е отпеана од монасите од манастирот Симоно Петра на Светагора. И како музички израз може да се доближи до народот и токму затоа ја избравме оваа верзија. На овој албум поместени се 16 православни црковни песнопеења. Да, тоа се литургиски химни всушност, кои што повеќето од верниците кои што се присутни на литургиите ги знаат, ги слушале поточно. Но мојата желба беше и покрај тоа што јас ги знам и ги направив за својата душа, сушност, сакав да ете да биде тоа еден мој подарок за верниците и за оние кои што може би само си подпевнуваат како музика, меѓутоа сакав сето тоа и како текст да им го доближам малку поблиску и токму затоа ги направивме овие 16 песнопеења. Секако јас пливам во едни други води со овој проект, бидејќи, како што знаеме, се тоа на што сум го работела досега ни малку не наликува на ова. Ова е едно пеење акапела со во позадинскиот дел е се и соните кои што одлично ги отпеа црковниот клирос Пелагонитиса од Прилеп и јас сум им многу благодарна, а секако на мојот консултант најмногу, протопсалт магистер Георги Секуловски, кој што даде се од себе, несебично се вложи исто така во овој проект и сум срекна што Бог ми го испрати сосема случајно, ќе речеме, меѓутоа ништо не е случајно. Јас за Лешочкиот фолкфест со еден колега седнав да разговараме за настапот на неговата сопруга на фестивалот, бидејќи јас сакам таленти да дојдат на тој фестивал. И во самото распрекажување, тој вели, што правиш сега, те гледам нешто си замислена. Реков, Слајан, сум замислена, барам еден човек. Вели, како барам? Така барам, истражував, реков, на интернет, веќе 2-3 години истражувам. И дојдов до името на еден човек, но не знам каде да го најдам. И вели, кој е тој? Ни на крај памет, дека може би тој го познава. Јас велам, Секуловски се презива, велам. Тој вели, вистина? Велам, да. Веднаш го зема телефонот и му се јави на господинот Секуловски. Неверојатно, неверојатно. И тука дојде спојот, односно првото слушање. Со Георги не ни очекував дека толку брзо ќе прифати да соработуваме и да го направиме овој проект, а веќе работиме и на додатното издание кое што ќе биде второ издание. Не можам точно да кажам кога, но прво да ги преслушаме овие и да ги видиме, бидејќи Терирен веќе има свој видеозапис, а сега веќе до Великден би требало да бидат готови уште 15 видеозаписи. Сето тоа само за да се доближиме до верниците, до помладата публика која што треба да ја воведеме во верата и да ја запознаеме со древните песнопеења. Покрај господинот Секуловски учествува и други. Па да, самиот црковен клирос Пелагонитиса се состои од повеќе гласови, но јас би ги споменала сега, бидејќи навистина и тие несебично се вложија, тоа се дипломираниот теолог Бранче Трајковски и псалтот Александар Трајковски. Така да, благодарна сум за тоа што и тие се вложија целосно во самата идеја, а потоа и во сето тоа што требаше да се изработи. А исто така да споменам, да не заборавам, сакам да ги поздравам многу и црковниот хор при храмот Света Петка во Прилеп, со кој што раководи господинот Секуловски, бидејќи навистина ми дадоа голема поддршка
и во позадина беа со мене на црковниот, на првиот црковен концерт кој што го одржавме на денот на пресвета, на покров на пресвета Богородица и денот на Свети Јован Кукузел. Тоа беше 14.10.2023 година. Сите што беа инволвирани во проектот, делите една себе својствена, нели, љубов и кон Бога, и кон верата, и кон старото црковно византиско пеење, меѓутоа најверојатно и една поинаква енергија на сите што беа вклучени во она што значи издавање од насловната страница па се до, нели, моментот на излегувањето од печат, ако можам така да се изразам, нели, на терирен. Кој момент всушност ви беше онака највосхитувачки? Затоа што ништо не правите досега без длабоко истражување, без една длабока професионална посветеност. Јас како почеток, кога ми дојде мислата, сакав да направам само едно аудио издание, каде што ќе трајно ќе ги забележам тие песнопеења древни и ќе оставам нешто за себе. Нешто вредно, нешто уметничко, нешто трајно. Но, ете, потоа се разви самата идеја во тоа да биде представено како концерт и тоа всушност како еден прв концерт, едно мое такво поинакво патување низ времето, да видам дали јас можам тоа да го направам. Благослов за тоа добивме од митрополитот господин Петар Преспанско-Пелагониски и многу голема подршка од црковниот одбор на црквата Света Петка во Точила во Прилеп. Голема благодарност. А пак самото CD е со благослов на негово блаженство архиепископот Охридски македонски господин Стефан. Голема благодарност. Секако без благослов и од Бога нема што да се прави на земјава. И со љубов кон ближниот. Секако дека многу работевме со голема љубов, сите работевме, сите што се вложивме во ова аудио издание и се надевам дека и понатаму ќе продолжиме, бидејќи навистина не очекува доста работа, бидејќи веќе се бара уште еден концерт во Прилеп, потоа се бара низ сите градови во Македонија, сите православни цркви, а и надвор од нашата земја. Му благодарам на Бога за се и за досегашната енергија и за сето она што го направи за нас и што ќе го направи. Терирем, дури допрва ќе си го најде своето место во она што значи македонска. Јас немав идеја за некоја посебна промоција. Музичка и културна архива и традиција. Ми велат некој зошто не направи промоција, па новинари, па журка, па сето тоа, да каснеме, да пивнеме. Реков, јас сметам дека овој проект, тоа е моје мислење, може би нема да се сложат другите, но јас така чувствувам дека овој проект, кој што не е комерцијален, ќе си го најде својот пат, благодарение на Бога, кој што ќе го отвори таму каде што тој мисли. И ќе остане за идните генерации пред се. Точно. Започувањето на оние вистински вредности, за враќање кон семејството. Сакам да спомнам дека преку списанието Премин, заедно со списанието Премин, Терирем е подарок. Јас посакав да подарам на верниците 1100 CD-а и се надевам дека ќе отидат во вистински раце и дека нашите верници ќе уживаат во музиката и некогаш, ако можат, ќе појдат на литургија, ако не пак во своите домови ќе направат една убава атмосфера и ќе се доближат до Бога. А впрочем, на почетокот сме нели на големиот пост. Така е. Веќе, да. Нели, и многу ми е драго што токму денес на ваков голем празник. Затоа што се договараме, веќе скоро 2 месеци. Да, оваа емисија ќе оди на велики поклади, на прочка, кој што е еден од поголемите православни празници, нели, после Божик и Великден, е прочка, кога велат дека и небото и земјата се простуваат, па така и луѓето. Така да го искористиме овој момент, Каролина, прости ми ако нешто сум сгрешила, а и нашите гледачи нека ми простат ако нешто сум им сгрешила. А одговорот е простено и од нас,
I od Boga. Da. Секогаш нови и оригинални. Тоа значи дека сега следуваат минутите за вториот проект. Судбо да. Моја судбино. Дали може би судбо моја е како мото на сето она кое што Сузана Спасовска ја врзува за македонската песна, за македонската музичка Токму традиција, за се она што трепери во душата на македонецот кога ќе ја слушна, каде и да е, на било која точка од планетава земја, докаде што има македонец, вела до таму е и така е. Македонската душа и македонската земја. Токму затоа е наречено Судба моја. Тука се поместени 10 композиции во Судба моја, кои што се делумно познати и не многу слушани македонски, стари народни песни. И од различни краеви, би рекла. И од различни краеви, точно така. Од цела Македонија наша. Беше лесно да се направи изборот? Беше многу тешко, бидејќи навистина тоа е една богата ризница, нели? Имаме премногу песни кои што се и многупати препеани, меѓутоа имаме и некои кои што воопшто не се пеени. Така да беше многу тешко да се направи избор, но ете тоа е, требаше да бидат 10 композиции. Па здравје, за следното ќе бидат уште 10, па за следното уште 10 и така натаму и така натаму. Кога реков неуморна, зарем паралелно ги правевте да, проекти? Паралелно, да. На неколку фреквенции? Да, немам јас проблем со тоа. Јас сум човек што може во исто време работите, да работи. Работите, така. Имајќи предвид дека вашите ангажмани и активности со националниот ансамбл за народни игри и песни на Македонија Танец останува како една константа со концертите, со нови, нели со пробите и така натаму и така натаму, со гостувањата, така. Така и слично, да. Но и не само тоа, значи и домашните обврски се
она плюс, нели, јас како баба, тоа е задоволство. Морам да најдам некогаш време и за мојата внука, бидејќи сакам да бидам присутна во нејзиното растење и развивање и едноставно таа ми ја дава силата и ме одмара. И силата, и енергијата. И ми дава енергија за понатамошни успеси мои. Нема да прашам дали има, нема да прашам, се уште е малечка, меѓутоа дали има, дали го наследува може би музичкиот талент? Така велат сите. Да, уште од помалечка јас го приметив незиниот талент, а и не само за пеење, туку и за глума. Но знаете, сите мали деца се така интересни. На почеток ќе речеме дека сите имаат талент, но тоа ќе се покаже подоцна. Ниту пак јас ќе ја терам да биде пејач, како што ни мојата ќерка не ја терав, иако е многу музикална, но таа си одбра своја професија, така да се надевам дека и Клара ќе се најде таму каде што Бог ѝ дал. Така е. Да се вратам на судба моја. Велат, ништо не е случајно во животот, неколку пати го спомнавме тоа. Меѓутоа, не беше случајно со така изборот на овие нови композиции. Ајде малку за луѓето што учествува. Да, сакам да кажам дека аранжманите на овие етно композиции ги направи мојот колега и мојот драг пријател Александар Јовески. Јовевски, односно. И сум навистина многу задоволна. Едноставно, како да... она што јас го помислив, тој го оствари во однос на аранжманскиот момент. Исто така, во студиото каде што снимавме нашиот Љупчо, пријател Љупчо, Љупчо Соколовски. Соколовски, навистина даде се од себе. Јас сум им благодарна и на сите музичари кои што зема учество во проектот. Се е тоа во живо свирано, се е тоа прекрасно. Ова е, е поинакво, повторно и ова е малку поинакво, но многумина ме прашуваат, односно тие кои што ете сега го добија CD-то, бидејќи ова CD е направено на крајот на декември, меѓутоа првично беше одлучено да се испромовира Терирен, па потоа да дојде и Судба моја, значи уште не сме почнале со промоција. Конкретно, ова е прв пат. Благодарам за ексклузивност. Да, ексклузивно, точно. Благодарам за ексклузивност, Асуза. И оние кои што добија CD, да речеме најблиските, кои што требаше да го преслушаат, велат, Судба моја, а ја нема Судба моја. Судба моја се однесува на мојата судбина за поврзаност со народната песна. Затоа е Судба моја. И со македонската душа. Да. И со се оно што значи Македонија. Да. Тука некаде пред крајот на нашиот разговор морам да прашам, затоа што знам дека дури допрва не ли следуваат афирмацијата, промоцијата и така натаму и представувањето пред публиката на двата така нови албуми. Имали шанси пошироката публика да види дел од црковниот концерт, веќе снимен? Да, снимен е, веќе е на монтажа. Јас се надевам дека наскоро ќе биде готов. Ако не, многу наскоро, може би само некое мало парче од концертот за вашата емисија. Благодарам. Повторно, ексклузивно. А јас се надевам дека барем до Великден ќе се стигне со монтирање, бидејќи навистина има многу работа, не само црковниот концерт, туку и тие 15 се подпишувате како извршен продуцент и на двата проекти, да, и на црковниот концерт. Така е. Што планирате по великденските пости? Заминувате ли можеби некаде на турнеја со ансамблот Танец? Не, мислам дека немаме таков план за сега. Не знам, се уште немаме информации. Останува великденскиот концерт. Веројатно остануваат така тие активности што си ги имаме како и секоја година. Верувам дека ќе има нешто и да се доближиме до нашите иселеници. Меѓутоа, јас ќе работам интензивно на Терирем, на црковните представувања, колку што може да се постигне, нели? Може би нема да бидат многу често, но се планира еден концерт во Скопје, секако, потоа низ поголемите градови во Македонија. Да не зборувам и за Судба моја, веќе исто така се планира концертна промоција, и уште што ти не, а веќе скоро ќе почнеме со работа и на Лешочкиот фолк фест.
И така натаму, и така натаму. Сузана, ви благодарам што денес бевте гостинка во студиото на Македонската телевизија и емисијата Неделен магазин. Да се видиме за добро. Ви благодарам и вам, често беше и моја, бидејќи неден ваков убав празник, имавме што да кажеме и да се доближиме до нашите гледачи. Токму да ги поздравиме и нека е се добро. Токму така, ви благодарам уште еднаш. Тоа беше Сузана Спасовска во ова издание на емисијата Неделен магазин или нашата Суза Национале, секогаш нова и оригинална, а се само за задоволство на нејзината публика. Останете понатаму со нас. Come, spawn now.